Обштинската организација на Црвен крст Кучани во соработка со Црвен крст од Скопје организираат хуманитарна акција на која имаат поставено неколку штандови низ градот на кој секој граѓанин кој сака да помогне може слободно да донира на еден од штандовите. Акцијата е организирана со цел да им се помогне на страданите од поплавите кои ги зафатија подрачјата на Србија и Босна и Херцеговина. Црвениот крст на Република Македонија веднаш по појавата на природната катастрофа која ги зафати соседните држави Србија и Босна и Херцеговина направи контакти со двете национални друштва на Србија и на Босна и Херцеговина и се установи следното. Значи имаат потреба, согласно нивната проценка во моментот, имаат потреба од следни помош. Значи храна, средства за хигиена, нова облека и обувки, кебиња, бебешка храна и вода за пиење која е највеќе потребна. Контактите кои се склучени, ние апел сакаме да направиме нели до сите граѓани, хумани граѓани на град Кочани, колку што можат во рамките на нивните можности да помогнат на нашите соседи, браки и сестри, така да ги наречеме, на тоа ранливо население, каде што му е потребна највеќе неговата помош. Постојат хумани луѓе на град Кочани, помагат колку што можат во рамките на нивните можности, во различно се, значи хуманитарно даваат средства, облека, пелени за бебиња и така натаму. Пунктот ќе биде секој ден отворен, зависно од програмата на активностите на младите, од нивните словондо време. Значи ќе биде активиран од 11 часот. Така, од 11 часот до навече до 7, а се надеваме да ќе биде до покусно. Акцијата ќе трае до 31 мај секој ден од 11 часот па се до вечерните часови. Од Црвен крст Кучани апелираат до сите граѓани кој колку може да донира и да им се помогне на оние на кои најмногу им е потребно.